тоа се што се случува со такво згуснување на градот на одредени места, и тоа не е само случајот таму, тоа е случај и со паркингот на Холидејн, тоа е случај и на мерата со преостанатиот дел од Бунјаковец, ние го губиме практично сиот слободен простор во центар кој може да биде наменет и за нешто различно отколку само стамбен или деловен простор. Стамбениот и деловниот простор, секако ние не сметаме дека не треба да го има, но мора да го има соодветно на некакви параметри за да тој не го наруши квалитетот на живење. Оно што за жал требаше урбанистичкото планирање да го направи во Скопје, во текот на годините, како институцијата да заборавија својата улога, која требаше да биде некаква заштита на заедничкото, на јавното добро, на јавниот интерес од една страна, а од друга страна на, да речам, тој нескротлив инвеститорски притисок.